Огромен е бенефитот за младите до 35 години од проектот што вчера го најави премиерот Груевски купи куќа за млади. Со овој проект се нуда два модела на субвенционирање, а средствата што ќе ги добијат корисниците се неповратни, изјави Груевски. Младите ќе имаат можност да дојдат до своја куќа со субвенционирана рата или субвенционирано учество за кредит. Државата испаќа субвенција на месечната рата на кредитот и главница и камата за стекнување на куќа и тоа во период од 11 години. Субвенцијата трае 11 од вкупно 20 години. И тоа субвенцијата во првите 8 години е 80% од ратата и во наредните 3 е 50% од ратата, а во ратата влегува и месечна отплата на главница и камата. Втората можност е исплаќање на субвенција во висина од 100% од средствата за учество во кредитот за стекнување на куќа. Значи, втората опција е 100% плаќање на учеството. Со првиот модел младите ќе имаат заштеда до 33.000 евра за кредит до 50.000 евра. Кредитот може да биде и повисок од 50.000 евра, но субвенцијата ќе го опфати делот на кредитот до овој износ. Апроксимативните проценки покажуваат дека за кредит од 50.000 евра корисниците ќе добијат субвенција до 30.000 евра. До 40.000 евра субвенцијата е 28.000 евра, а за 30.000 евра кредитот поддршка ќе изнесува 20.000 евра. Каматните стапки се 3,95% во првите 3 години, а 4,44% во четвртата и петата година, пошто каматата ја одредува банката, но не смее да биде повисока од каматните стапки за останатите кредити за стан или куќа. Доколку младите се одлучат за овој модел за рата од 200 евра, во кој влегуваат и главнината и каматата, владата ќе плаќа 160 евра, а корисникот на кредитот 40 евра во првите 8 години од кредитот, а во наредните 3 години субвенцијата месечно ќе изнесува 100 евра, а исто толку ќе биде и износот на кредитобарателот. Младите што ќе го одберат моделот учество, ќе добијат 100% субвенција на учеството за кредит, односно максимум до 12.500 евра, ако го користат максималниот износ за субвенционирање кредит до 50.000 евра. Позитивно во овој модел е што каматната стапка е фиксна до отплатата на кредитот и ќе изнесува 4,5% плюс месечен Евролибор. За кредит пак до 40.000 евра, владата на корисникот ќе му исплати 10.000 евра за учество, а за 30.000 евра субвенционираното учество ќе изнесува 7.500 евра. Условите за добивање субвенција генерално се исти како за проектот Купи куќа, купи стан, освен критериумот за возраст анализата што ќе го подигне кредитот многу до 35 години. Месечната плата за поединец треба да биде помала од 900 евра, додека за брачни другари помали од 1300 евра. Треба да постои проект, потоа лицето кое што сака да ја изгради, догради или надгради куќата, треба да се обрати кон соодветната единица на локална самоуправа, општината, општинските власти, каде што се наоѓа земјиштето, парцелата, каде што тој има идеја да се изгради куќата и да побара дозвола за градба. Лицето треба да склучи договор со градежна компанија која што се занимава со изградба на куќи. Треба потоа да се обратат до комерцијалните банки, каде што потоа истите тие документи ќе бидат препратени до Министерството за финансии и луѓето во Министерството за финансии во еден брз период, без премногу чекање, ќе ги разгледуваат сите овие поднесоци и предмети. Проектот се однесува само за стекнување нови населени куќи изградени од градежни компании, како и за изградба на собствена куќа на своја земјиште или пак надградба и доградба.